Па од обуката која е во тек, добивме повеќе сознанија, најголем дел, значи, инклузивно образование, кое, нели, веќе пропишано и со новиот закон за основно образование. Као главна компетенција која би можеле од оваа обука да ја развиеме е можноста да вршиме акционно истражување, начинот на кој ќе се врши тоа акционно истражување, на тој начин оние проблеми кои ги имаме и кои мислиме дека, нели, можеме да ги решиме, со помош на тоа акциско истражување ќе се обидеме да направиме план за решавање. Нормално, во тоа акциско истражување ќе учествуваат еден поголем број на наставници кои ќе бидат формирани тимови и на тој начин ќе дојдеме до некој заклучок, односно што би требало да преземеме во иднина, за да состојбите кои се во училиштето да можеме да ги решаваме. Училиштето ќе добие нормално информации кои ќе бидат пренесени од моја страна до стручните служби и до сите наставници во однос на тоа што е овде работено и на кој начин е работено, и на тој начин ќе можеме многу полесно да го имплементираме тоа инклузивно образование во нашето училиште.